Благодарам. Господа од СДС, цело СДС раководство го сместивте по комисии. Кој исполнува услови, кој не исполнува услови, не е битно. Важно е сите да ги сместиме сега пред завршување на кариерава, пред промената на власта, дали исполнуваат услови, дали ги биват за таму, дали има доволно образование, дали основните законски елементи ги исполнуваат, не е битно. Битно е тие што ни се членови на ЦЕО и на ИК да бидат сместени кај што треба. Па макар и луѓе кои што исполнуваат услови од типот на Мирослав Вујич, за кого што гласавте против на комисијска расправа, да го тргнете, важно да поминат оние кои што се блиски до актуелното раководство. Затоа што вака правите, затоа граѓаните ви кажуваат колку ви е рейтингот и кај се наоѓате во мислењето, мерењето на јавното мислење кај граѓаните. Ама тоа од граѓаните е малку. Тоа што ќе ви го испорачаат вашите членови, честни и поштени, кои што се борат за секое место и кои што исполнуваат услови по одредени критериуми за одредени места, а ги шкартирате, тие ќе ве казнат. Тие и поштените граѓани во државата кои што чекаат да дојде денот, да топе моментот, за да вакви типчења од во ликот и делото на Владимир Станивуковиќ, кој што не исполнува основни услови, ама бил или е уште актуелен председател на општинска организација Карпош, треба да го сместиме во Агенција за електронски комуникации, во Комисијата за Агенција за електронски комуникации. Колеги, ова го поминува дури и претходното она што го дискутирав за Комисијата за дискриминација со членот Зекиров, кој што пак има некое практично искуство малку во работата на тоа место. Меѓутоа, стварно ги поминувате сите граници, затоа што од биографијата која што сам ни ја доставил Станивуковиќ, се гледа дека човекот не ги исполнува основните услови. Да, точно е дека доставил преглед за податоци за осигурување, има 5 години, 4 месеци и 1 ден работно искуство. Меѓутоа, колеги, пратеници, по комплетирањето на образованието, односно по добивање дополнителни 180 кредити и стекнување на 300 кредити од 1.2.2022 година, човекот има 1 година и 11 месеци работно искуство. Многу далеко од 5 години потребно за член на комисија на Агенција за електронска комуникација. Срамота е, колеги. Срамота е прво за вработените во агенцијата. Срамота е за колегите кои што ќе бидат во оваа комисија, во Агенција за електронска комуникација. Ама очигледно за вас ништо не е срамота, затоа што вие треба овде да го притиснете копчето и да дадете подршка за луѓе кои што не исполнуваат услови. Затоа да не се чудите она што се случува во МАНАВ, она што го коментираат во други институции, она што ни се случува секојдневно во државата, она што дипломатските представништва ни го праќаат како порака секојдневно, ни се случува во државата. Па кај нас, колеги пратеници, а голема заслуга и ваша, затоа што ненормалното стана нормално и ние преминуваме преку вакви работи. Па знаете ли што значи каков е скандал овој да дојде овој човек до позиција да разговараме за него? Па претходно има проверка на документација за да ја помине селекцијата. Човекот од тоа што самиот ни го приложил како документација се гледа дека нема 5 години работно искуство по дипломирањето за да може да конкурира тука. Значи човекот сам во самата административна селекција требало да биде исфрлен. Ама не. Човекот ја има златната карта која што се вика сегашен или досегашен председател на Социјалдемократскиот сојуз. Тоа е поделено со коалиционите партнери од ДУИ и ние ќе опоминеме. Па како ви се разучија раководство во овие последниве години? Се е дипломирано 22-23 година. Луѓе сериозна возраст, не се ова деца за кои што зборуваме, да тековно студирале. Како им текна во екот на владење на СДС и на ДУИ, Социјалдемократски сојуз, извинувам, поборник сум секојаш да се кажува целото име на сите партии, а во екот на владење на оваа коалиција, па и да учат имаат време овие председателите на ограноците на ДУИ и на Социјалдемократски сојуз. Срамота е, колеги, срамота е. А капак на се она што го коментирав. Човек
од нивото на Мирослав Вујич би беше кандидат. Некој му рекол да кандидира. Да гласате против вие од Социјалдемократскиот сојуз, ај ги разбирам од дуи. Не е нивен кандидат, тие па багараде се осмелија и доставија човек кој што исполнува услови и нема што да коментираме. Бил нивен, не бил нивен, тоа е друга работа. Ама вие да протнувате луѓе кои што основните критериуми по оглас не ги исполнуваат, алал да вие. Не знам вие како пратеници кога отидете на тие централни одбори таму, барем ви аплаудираат ли, ве очекуваат и се заблагодаруваат ли што луѓе што основни познавања немаат и основни критериуми не исполнуваат од она што значи оглас кој што е распишан од ваша страна и врз основа на тие критериуми не ги исполнуваат и уште да ги бирате тук. Срамота, ја не знам како навечер легнувате и заспивате, затоа што кај вас има и честни кадри. И честни кадри кои што исполнуваат услови и кои што знаат да одговораат на овие прашања. Тие кадри ќе ве казнат овие избори, да знаете.